Бизнис секторот од регионалните комори на Штип и Битола и покрај тоа што имаат различни индустриски гранки и производство, сепак проблемите им се исти: недостаток на работна сила и неквалитетна патна мрежа. Претседателот на регионалната комора во Штип при Стопанската комора на Македонија, Наум Барзов, истакна дека во источниот регион најголем процент од компаниите се од трудоинтензивната дејност. Најголем притисок чувствуваме од недостиг на работна сила. Второ, кое што мора да го смениме, кое што мораме да ги намалиме тие притисоци од недостиг на работна сила, со неколку, имаме на располагање неколку мерки од страна на владата на Република Македонија кои што се активни. Ќе треба одредено време да помине да видиме дали тие ќе го дадат својот резултат, како што е Фондот за иновации, кај што можеме да подигнеме одредени средства за инвестирање во нови машини, кои што поквалитетно и понавремено би ја извршувале работата и кои што од трудоинтензивна би станале капитално интензивни дејности. Претседателот на регионалната комора во Битола, Мирко Велковски, вели дека глобализацијата на бизнис секторот му налага заеднички да настапуваат на пазарите. И двата региони имаат и заедничко што поголем дел од компаниите им се средни или микрокомпании. Заедничката стратегија ќе донесе и поголем економски раст. Смета дека овие региони треба да се поврзат и со квалитетна патна инфраструктура. Покрај таа работна сила, ние почнавме, кажа градоначалникот, дека веќе порастот на платите е поголемо. Она што беше, имаме пораст од 15, 20, тоа го осеќаме, меѓутоа и компаниите реагираат и на тоа, како сега понатаму да ние успееме да направиме заштеди, значи сировини, репроматеријали, енергија, да ги доведеме што поевтини, да можеме да вратиме во овој дел каде што има повисоки плати. Исто така многу е важно за овој регион да ги поврзиме, инфраструктурното поврзување многу е лошо помеѓу овој регион и Битола, а многу значајно. Тоа значи дека ако Македонија има само 254 километри автопати, тоа значи колку е, 8, 9 сантими на еден жител, додека европските земји имаат по 100, 200 метри од автопат. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски на денешната заедничка средба со бизнис заедницата од регионалните комори во Штип и Битола истакна дека дава поддршката на двете комори со цел да се надминат проблемите кои ги имаат, со што ќе овозможат и поголем економски раст. Многу е важно, освен тоа што нашите комори, нашите домашни претпријатија соработуваат доста со странски компании, со странски претпријатија, да меѓусебно соработуваат и да се доближуваат се повеќе, за да имаат и сопствен бенефит, да вработуваат што е можно поголем број на граѓани со сериозни, пристојни плати, но и ние политичарите да го даваме својот придонес. На денешната заедничка средба беше и претседателот на Стопанската комора на Македонија Бранко Азиски.